во контекст на она што се случува на подолг рок во Гостивар и во општините кои имаат слична етничка композиција, како ќе оцените меѓуетничката односи, меѓуетничките односи, како ќе ги оцените во општината што ја раководите, да, особено во предизборен контекст, како живеат различните етнички заедници во Гостивар во овој период, еве, кој е и подценката на успорените, односно блокираните евроинтеграции? Генерално, Гостивар е мултиетнички град. Ја често велам Македонија во мало. Меѓутоа, со многу добро меѓусебно разбирање меѓу етничките заедници што живеат во Гостивар. Јас би сакал да кажам, например, во Гостивар живеат 12% турци, турскиот јазик е официален јазик во Гостивар. Исто така би сакал да кажам, и за тоа сум многу горд, што и турското знаме стои пред општината. Тоа е одлука, мој предлог, а одлука на Советот, едногласно од сите политички партии. И за уште нешто што сум многу горд е што ромското знаме се вее пред општина Гостивар како единствена општина во светот. Иако тие се околу 2% во градот, меѓутоа повторно со одлука на Обштинскиот совет со консенсус. Екстремни луѓе има секаде и во Гостивар има, меѓутоа некако се маргинални структури, бидејќи повеќето граѓани на општина Гостивар соживуваат заедно. И за разлика од другите општини каде што различните етнички заедници се сегрегирани, се одделени овде, и живеат заедно, и одат по исти кафани, ресторани, и некако не се спомнува оваа тема, некако како да е дежаву, да се разговара во Гостивар на која етничка припадност и припадја некој. Барем мој впечаток, оваа не е заслуга само моја и на моите предходни, нашите предходни градоначалници, од, можам да кажам, од 2003-2004 година е оваа тема веќе некако не е ни битна и не се разговара. Во сите училишта наши, посебно во градот, се со паралелки кај што има на сите јазици, турски, македонски, албански, луѓето со живеат заедно. И мислам дека, сум го кажал често, дека Гостивар може да послужи како рол модел за државата, како треба да се функционира и како треба да се има компромис меѓу тие различни етнички заедници кои што живеат, за да градиме подобра општина, пофункционална општина и да размислуваме повеќе за други теми, отколку за овие, да речам, небитни за мене веќе во 21. век теми да се разговараат.